Добро вечер, јас сум Ивана Алексовска, вие го следите дневникот на ТВ Плюс. Да ги погледнеме кратките најави. Детско каче на некогашната депонија во Бавчи. Културните установи бележат пат на приходите. Тасевска, силно вложуваме во здравството. Нови 156 случаи на заболени од COVID-19 во државата и 6 починати лица регистрира Министерството за здравство во последните 24 часа. Од новозаболените 11 пациенти се од Куманово. 6 смртни случаи и 156 ново заболени од COVID-19 во изминатото денонокие на ниво на државата регистрира Министерството за здравство. Од ново заболените 9 лица се од Куманово, 2 од Липково, а во Скопје дури 100 пациенти од вкупно направените 1227 тестирања. Надлежните информираа дека 4 од починатите се од Скопје, 2 од Тетово, на возраст од 66 до 76 години. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 27 оздравени пациенти, по 10 во Скопје и Тетово, 3 во Штип, 2 во Неготино, по 1 излекуван во Велес и во Битола. До сега во земјата направени се вкупно 49.020 тестирања на COVID-19. Во рамките на скринингот направени се 31 тестирање во градинки во Штип, при што нема евидентирано позитивен резултат на COVID-19. Вкупната бројка на COVID-диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 4820. Бројката на оздравени пациенти 1863, починати 222 лица, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 2735. Семејна куќа вчера изгорела во пожар во Липковското село Стрима. Информираа денеска од Регионалниот центар за управување со кризи. Интервенцијата траела цели 4 часа. Од 1 часот до 5 часот, при што е причинета материјална штета. Допрва ќе се утврдува висината на штетата, но и причините кои довеле до избувнување на огнот. За една недела ова е трета куќа која изгоре во пожар во Липковскиот регион. Завчера куќа изгоре во пожар во селото Виштица, а ноќта недела спрема понеделник куќа изгоре и во Лојане. Соочени со најголемиот здравствен предизвик, не застанавме да работиме, рече на денешната пресконференција Лидија Тасевска, кандидат за пратеник на престојните избори. Оваа влада верува дека граѓаните заслужуваат стабилен здравствен систем, навремена здравствена услуга и современи услови за лекување, посочи Тасевска. Наследивме уништен здравствен систем, вложивме во сите сегменти на здравството за да го застанеме на нозе, вложуваме во инфраструктурата и опремата, градиме модерен и одржлив здравствен систем за сите, рече меѓу другото на денешната пресконференција кандидатот за пратеник Лидија Тасевска. Реализиравме бројни капитални инвестиции во реконструкција и обнова на повеќе од 30 јавно здравствени установи ширум државата. Го подигнавме нивото на здравствената заштита за пациентите и овозможивме подобри услови за работа за нашите здравствени работници. Целосно го реконструиравме оделението за интензивна нега на клиниката за неврохирургија, клиниката за хематологија, клиниката за пластична хирургија, за дигестивна хирургија, за гастроентерохепатологија. Ги пуштивме во употреба новиот ургентен центар во Куманово и кардиоваскуларниот центар во градската обшта болница 8 септември. Од темел го изградивме новото оделение во психијатриската болница во Негорци и машкиот павилјон во психијатриската болница во Демир Хисар. Ја завршивме првата фаза од реконструкцијата на специјалната болница по хирушки болести Свети Наум Охридски во Скопје, а во завршна фаза е специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо во Охрид. Тасевска посочи дека корона кризата уште еднаш потврдила дека здравствениот систем е еден од клучните столбови на државата и сектор во кој континуирано треба да се инвестира. Ја финализиравме изградбата и опремувањето на Обштата болница во Струмица, проект започнат пред цели 33 години. Повеќе од 200.000 жители од Струмица и околните општини Василево, Босилево, Новосело добиваат нова јавно здравствена установа со површина од 6.000 метри квадратни.
опремена по највисоки стандарди со современа медицинска опрема. Во ова установа се сместени ургентен центар за тријажа на болни, специјалистички амбуланти, а во завршна фаза се хирушките оделенија, осумте оперативни сали со опрема за анестезиологија, реанимација и интензивно лекување. Ја поставивме монтажната болница до инфективната клиника во Скопје како дел од мерките против коронавирусот. Таа сега се користи како ковид центар, но во иднина ова ќе биде ургентен центар на инфективната клиника за тријажа на пациентите, кои потоа ќе се распределуваат во зависност од здравствената состојба. Ја поставивме на површина од повеќе од 1000 метри квадратни, нефункционален и со децении неискористен простор. Од почетокот на корона кризата, владата обезбедува донации во опрема и средства наменети за подобрување на болничките капацитети, современа медицинска апаратура која сега ќе помогне во лекување на пациентите со COVID-19, а во иднина и на пациентите од други заболувања, додава Тасевска, посочувајќи дека граѓаните заслужуваат стабилен здравствен систем, навремена здравствена услуга и современи услови за лекување. На местото на некогашната депонија во населбата Бавчи е изградено детско катче. Ова инвестиција е во рамки на проектот кој го реализираше Центарот за ромска заедница Дром со средства од UNDP. Подршка даде и Општина Куманово. Детско катче е изградено на некогашната дива депонија во населбата Бавчи. Инвестицијата е дел од проектот «Чиста околина, здрава животна средина», кој го реализираше Центарот за ромска заедница Дром во рамки на регионалната програма за локална демократија на Западен Балкан РЕЛОАД, финансирана од Европската Унија, а ја спроведува Програмата за развој на Обединетите нации, UNDP, со кофинансирање на Општина Куманово. Целта на проектот, кој се реализира 10 месеци, е да се покрене свеста на населението за зачувување на животната средина и намалување на отпадот. Целна група е ромското население кое живее во трите населби Средорек, Бавчи и Бараки. Во рамки на проектот, Сдруженијето организираше еколошки акции и екопатроли. Во рамките на проектот беа реализирани 16 еколошки акции со поддршка на јавното предпријатие Чистота и зеленило и учество на локалното ромско население. Обезбедивме 160 канти за домаќинства во овие ромски населби. 60 во рамки на проектот и 100 како донација на Пакомак до Скопје. Потоа беа анкетирани голем број на ромските семејства со цел да дознаеме како да се реши проблемот со дивите депонии кои се во близина на нивните куќи. Екопатролата беше на терен 6 месеци, преку која дојдовме до клучните одговори како настанува големата количина на отпадот која се претвора во депонии. Последната активност на проектот е изградба на детското катче. Подршка за инвестицијата даде и Македонски железници. На денешното свечено отворање присуствуваше и градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски, кој посочи дека општината финансира 20%, а останатиот дел е од UNDP. Еве ова катче кое што своевремено беше една од најголемите урбани депонии, диви депонии во градот, да се преуреди во еден детски корнер каде што ќе можат младите да го поминуваат своето време и секако да ги почитуваат и мерките, бидејќи се наоѓаме во специфичен момент. Ова е само еден доказ дека со многу мали средства, а со голем ентузијазам може да не се направи многу. Инвестирани се некаде околу 5000 евра да ова катче го добие овој лик и дополнително многу труд, работа, ангажман, обштествена одговорност, која што не се плаќа со пари, но самиот момент на учество на граѓаните да го исчистат тоа што со години беше тука складирано, укажува на фактот дека ќе се води по голема грижа во делот на депонирање на отпадот. Димитриевски апелираше до граѓаните да се однесуваат одговорно, да не исфрлаат смет на дивите депонии. Тој посочи дека општината ќе продолжи да соработува со невладиниот сектор и да дава поддршка на ваквите проекти. Градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски најави дека наскоро ќе се распише постапка за чистење на речното корито на Кумановка. Тој апелира и граѓаните да бидат одговорни и да не фрлаат смет.
Да најавам дека во следниот период ќе се распише постапка повторно за чистење на речното корито и ќе го исчистиме речното корито по трет пат, но и да апелирам до граѓаните да се грижат одговорно и да не исфрлаат смет и во дивите депони и во речното корито, бидејќи повторно самите ние доаѓаме и треба да го чистиме. Тие средства наместо да бидат наменети за чистење на речно корито, може да бидат наменети за одржување на други јавни прометни површини. Министерството за внатрешни работи информира дека во изминатото денонотие се издадени решенија за изолација на 702 лица на територијата на цела држава, 210 граѓани подпишале изјави за самоизолација, а 705 ја прекршиле мерката за носење на заштитна маска. Од МВР додаваат дека полициски службеници во последните 24 часа извршиле контроли кај лица во изолација и самоизолација, при што се регистрирани 3 прекршувања на мерките. За предизвиците и очекувањата од престојните предвремени парламентарни избори за справување со здравствено-економската криза, за реализираните проекти во Куманово и во државата за улогата на жената во политиката, ке слушнете вечерва од актуелната пратеничка и повторно кандидат за пратеник Лидија Тасевска во емисијата Став. Како партија сме подготвени за предизвиците, затоа што долго време веќе зборуваме, потенцираме дека нашата земја не може без активно собрание, затоа што собранието е многу важно во секоја држава. Собранието е дом на демократијата, дом на народните представници избрани од народот и тоа мора да биде активно и да функционира. Посебно во вакви услови на една здравствено-економска криза која што е во последните месеци и ние токму затоа инсистиравме изборите да се одржат час поскоро. Конечно се договоривме со најголемата опозициона партија, го прифатија и тие датумот и на 15. јули, среда, неработен ден, одиме на избори за Европска и просперитетна Република Северна Македонија. СДСМ најави 100% безбедна кампања. Што ќе значи тоа во пракса? Така, значи, нашата партија ќе води безбедна кампања, кампања која што ќе се грижи за здравјето на граѓаните. Тоа значи дека се откажани сите митинзи, поголеми собири и сите настани кои што би биле ризични по здравјето на нашите членови, симпатизери, по здравјето на сите граѓани. Нашата визија, нашата порака ќе стигне до секој гласач и до секој дом. За таа цел ќе користиме социјалните мрежи, дигиталните алатки, медиумите и сите оние современи, модерни канали за комуникација кои што во ова време нели се актуелни. Три месеци не се одржуваат културни настани во Куманово. Овие установи се затворени за посетителите со цел да се спречи ширењето на коронавирусот. Се уште не знаат кога ќе почнат со работа. Очекувањата се дека мерките за заштита од вирусот во иднина ќе донесат и помалку публика. Дел од нив поради неработењето бележат значителен пат на приходите. Нешто повеќе од 3 месеци не функционираат културните установи во Куманово. Кризата што ја предизвика коронавирусот влијаеше врз работата на театарот, центарот за култура, музеот, библиотеката, галеријата. Овие институции уште во март по препорака на надлежните ги откажаа представите, концертите, фестивалите и изложбите. Се уште не знаат кога ќе почнат со работа, но и на кој начин. Очекувањата се дека мерките за заштита од вирусот во иднина ќе донесат и помалку публика. Дел од нив поради ваквата состојба бележат значаен пат на приходите. Ова пандемија ги погоди сите, целата држава, меѓутоа и културните институции се многу погодени од ова работа, бидејќи нашата работа е директно поврзана со публиката, а публиката за сега знаеме дека забранети се групните собирања, така да ние тоа како институции нормално го почитуваме, се во склад на прописите. Овие три месеци ние функционираме така како што мораме и можеме. Одиме повеќе на онлайн настани, иако тоа не подразбира култура, сепак на нас за да функционираме не е потребна публика, контакт со граѓаните, со публиката, меѓутоа за сега сме оневозможени со тоа. Три месеци со така веќе имаме и огромни финансиски загуби, меѓутоа се надеваме дека периодов кој следи ќе започне полека да се нормализира ситуацијата, се со цел да ја исполниме нашата цел за која сме и тука. Загуби има и кај културно-уметничките друштва, училиштата за танц, фолклор, драмска дејност. Има всушност барања од децата уште пред 2 месеци, прашања поставувани кога ќе се отвори студиото и на нас не недостасува и работата и играњето и целиот тој тимски дух.
и сметаме дека е потребно што поскоро се тоа да се заврши и да може да се отвориме повторно, заради тоа што дури во надворешни услови нашето групирање законски би било неправилно, заради тоа што сме група која што располага со многу членови и тоа групирање би било, како што реков веќе, незаконски и затоа апелираме што поборгу се тоа да заврши и да се отвориме повторно. Меѓутоа, состојбата со коронавирусот ги анимираше институциите да овозможат онлайн пристап за љубителите на уметноста. Кумановскиот театар е една од установите која сподели видеа од неколку представи за возрастните, но и за најмалите. Утрово на 50 годишна возраст ненадејно почина Атанас Ковачевски, портпарол на ЕВН и поранешен новинар. Ковачевски на јавноста и беше познат од ТВ екраните како новинар, уредник и презентер на МТВ и на Канал 5 телевизија, а последните 10 години беше портпарол на австриската компанија ЕВН. Последниве години Телевизија Плюс имаше одлична соработка со Ковачевски, особено од почетокот на корона кризата, кога компанијата ЕВН со посредство на Атанас излезе во пресрет на една кумановка која што се јави во емисијата Студио Плюс и после една година темнина во домот повторно и беше приклучена електричната енергија. Атанас Ковачевски денеска требаше да гостува во емисијата Студио Плюс. И во продолжение вестите од Македонија. Министерот за здравство Венко Филипче соопшти дека денеска или најдоцна утре јавно ќе бидат објавени имињата на луѓето кои не сакаат да ги примат решенијата за самоизолација, а станува збор за 450 такви решенија. Утрово уште еднаш дискутиравме на состанокот на Комисијата за заразни болести како да го решиме овој проблем. Станува збор за 450 решенија за кои очекувавме помош од МВР, но тие не се поделија ги вратија назад. Веројатно дека денеска или најдоцна утре ќе започнеме така наречена јавна објава зашто едноставно луѓето не се достапни или даваат погрешни податоци во анкетните листови. Тоа се луѓе кои се огромен ризик ако се асимптоматски носители на вирусот и доколку се движат помеѓу луѓе и не почитуваат самоизолација, може болеста да се шири. Така што сметам дека овие денови и тоа ќе биде решено, изјави Филипче. За време на викендов ќе се разговара за целосно отворање на границите, односно за слободен проток на граѓани, без тестови и изолација, а конечната одлука за тоа би можело да биде донесена на почетокот на следната недела, најави министерот за здравство Венко Филипче. Отворањето на границите е нешто што бара регионална координација на сите земји во регионот. Проценката е дека сите имаме сличен или ако не ист епидемиолошки ризик, исти карактеристики за време на првиот бран, и временски во однос на интензитетот и со очигледно исти карактеристики, само што ние сме први кои изреагиравме. Но многу е битно да имаме координација за да се следат сите контакти, доколку тоа е потребно. Ние ќе разговараме за отворање на границите за време на викендот и одлука ќе донесеме на почетокот на следната недела, најави Филипче. Со отворањето на границите во целиот регион, посочи министерот, карантините ја губат смислата заради тоа што веќе ќе има слободен проток на граѓани возила. Тој очекува дека и сите соседи ќе покажат солидарност околу третирањето на нашите државјани кои се затекнати во нивните земји, заради тоа што, како што рече, една ваква силна пандемија со ваков ризик во сите земји е идентичен. Приговорите на граѓаните за платежните картички се разгледуваат. Министерството за финансии и Генералниот секретаријат ги обработуваат и штом ќе имаат податоци, ќе излезат и ќе известат јавноста. Рече денеска вице-премиерката за економски прашања Мила Царовска. Царовска не кажа на што точно се однесуваат приговорите. Важно е дека приговорите пристигнуваат, се создадоа можности сите граѓани кои сметаат дека се онеправдени да поднесат приговор до институциите. Министерството за финансии, Генералниот секретаријат ги обработуваат и веројатно штом ќе имаат податоци ќе излезат и ќе известат јавноста транспарентно за каков тип приговори станува збор. Секако групирањето на приговорите е многу важно, колку од нив се позитивно решени, колку не. Се бараат и докази да се приложат кон приговорот и на тој начин да може да им се обезбеди правото доколку им следува, а институциите направиле одредени технички пропусти, истакна Царовска. Времето денеска во Куманово беше променливо сончево. Максималната температура се искачи до 26 степени, а минималната беше 15 степени Целзиусови.
За утре метеоролозите најавуваат сончево време. Дневната температура ќе достигне 26 степени, а утринската ќе биде до 13 степени. Со информацијата за времето го завршуваме денешното издание на Дневникот. Ви благодарам за вниманието. Имајте убав викенд.